Македонија и Турција ќе ја продлабочуваат соработката во сите области и на сите нивоа. Македонскиот премиер Христијан Мицкоски и турскиот претседател Реџеп Тајип Ердоган потпишаа политичка декларација за основање Совет за соработка меѓу владите на двете држави. Советот треба да ја утврди стратегијата за односите меѓу Македонија и Турција во политиката, безбедноста, одбраната, економијата, комуникациите, туризмот, културата, науката, уметноста и други области. Во иднина ќе биде ставен посебен акцент на инвестициите и трговската размена, заклучија двајцата лидери на заедничката средба, на која уште еднаш беа потврдени силните и пријателски односи. Турција е еден од нашите најзначајни економски партнери, но и неизоставна сила со големо влијание во регионот. А заедничката заложба е да ги зголемиме турските инвестиции кај нас и да создадеме нови можности за македонските компании на турскиот пазар. Веќе имаме многу позитивни примери на турски компании кои работат кај нас во делот на патната и железничката инфраструктура. Двете земји се сојузници во НАТО, а нашиот заеднички приоритет е стабилноста и безбедноста во регионот. Турскиот претседател, кој го пречека македонскиот премиер на највисоко ниво, рече дека се надева оти ќе присуствува на првата седница на новоформираниот совет што ќе се одржи во Скопје. Турција беше првата земја која ја призна Македонија во независноста. Сакам да истакнам дека нашите пријателски односи се толку силни како камениот мост во Скопје и ќе продолжиме да ги негуваме таквите пријателски односи. Предлогот за формирање на советот дојде од турска страна. Ваквите механизми имаат дведецениско искуство и се основаат со цел да ги консолидираат и унапредат билатералните односи на Турција со одбраните земји партнери. Основа за формирањето на телото е веќе потпишаниот документ 2008 година, Стратегија за зајакнување на билатералните односи меѓу Република Македонија и Република Турција. Инаку, вкупните турски инвестиции во Македонија изнесуваат околу 2 милијарди евра. Турските инвеститори сочинуваат 38 одсто од вкупните странски инвестиции во земјава. Пред два дена почнаа преговорите за изградба на когенеративните централи со турската компанија Казанчи Холдинг групацијата, која планира да вложи до милијарда евра во Македонија. Турција е наш петти партнер според инвестициите и седми во однос на трговијата. Меѓусебната размена на стоки и услуги бележи значителен раст во последниот период. Според податоците за 2024 година, трговската размена меѓу двете земји изнесува вкупно 907 милиони евра.